За жал, од страна на некои негови колеги, пратеници кои што доаѓаат од, за жал, нашата сестринска партија ГЕРБ, предлагаат пред македонскиот идентитет да стои зборчето презент, сегашен. Мислам, за нас тоа не е нешто кое што е изненадување, бидејќи ние од самиот почеток на оваа авантура на прифаќање на претходната влада Бујар Османи и Димитар Ковачевски, уште од тоа време зборувавме за ова, дека позади сето ова се крие токму ова, создавање на една вештачка нација, сегашна македонска нација. Тоа е суштината. Јас имав интензивни разговори со неколку влијателни луѓе и во Европскиот парламент и во Брисел и денеска ќе продолжам да кажам дека доколку тоа се случи, само уште еднашка ќе се потврди она за кое што ние зборуваме цело време, а тоа е дека не станува збор за неколку стотини наши сограѓани кои што за себе велат дека се дел од бугарската заедница во Македонија, туку станува збор за обид за создавање на нова вештачка сегашна македонска нација која што почива на корените на бугарската нација. Тоа е суштината. Јас тоа нема да го прифатам. И ќе го отфрлам. И никогаш нема да го прифатам, затоа што тоа нема никаква врска нити со европските, нити со било какви вредности.